Добрый день, Артем, на это видео всякие правильные реакции на Лазаров Песната. Лазаров Песната, давайте сюда започнем. Давайте увидим. Има вклаено видео, сега кейки излезе видеото. Все уши на кеклам от Лазаров. Лазаров. Чекай малце, почекайте нещо, чекай. Се вративме, се допустим чека нако. Да се гледам. Ебе, се вративме. Прави дистрикт на... Но и на... Ко се каже, бе? На... Панчо 2 бона прави дистрикт. Айка влекнем видеото. И ке... Първи на ке изслушаме цела песна. Първи на ке изслушаме цела песна, па после ке реагираме. Ще не цяла песна, па после ке реагираме, айде. Санчо, 2020-та. Пропадната инвестиција. Сакав много, никогаш немав. Али знаев како да вас земам. Здраво, јас сум Санчо и правам скандал. Се карам со сите уште како малко. Пушам на секаде и немам морала и немам талент, али јеби га знам. Здраво, јас сум Санчо и правам скандал. Се карам со сите уште како малко. Пушам на секаде и немам морала и немам талент, али јеби га знам. Сладкар, те молам прости ми. Последна книга што ја прочитав е Доктор Овболи. Интелигенција зеро, од пушење направив кариера, али се јас сум обедот. Како да се вратам? А ја правам Ромео и Јулија. Ко на средношколци ни се тикаат куриња. Толку ме бива. Пробав јако сите и се повеќе се гринча. Здраво, јас сум Санчо и пробвам скандал. Се карам со сите уште како малко. Пушам на секаде и немам морала и немам талент, али јеби га знам. Здраво, јас сум Санчо и пробвам скандал. Се карам со сите уште како малко. Пушам на секаде и немам морала. Трошена роба, време е за смена. Фреѓаш YouTube сцена. Од истите деца лепот го вадиш е метак. Пееш за долари и евра. Се сеќаваш ли последен пат на мирисот на тебра? Си заборавил, праше го чичо сладкар, ге те подсети. Ова е почеток, а веќе те добив. Изгуби се од тука, досаден ко пролив. Здраво, јас сум Санчо и пробвам скандал. Се карам со сите уште како малко. Пушам на секаде и немам морала и немам талент, али јеби га знам. Здраво, јас сум Санчо и пробвам скандал. Се карам со сите уште како малко. Пушам на секаде и немам морала и немам талент, али јеби га знам. Али времињата се сменија. Ми викаш сум во наби и ништо. Имаш бате поголем проблем, те нема веќе ни во диско. Песната ко нама е да е правена, ама сериозен проект е ова. Сериозен проект е, ама песната ко нама е да е правена. Го уви со текстот, нема поке што да кажем, го скина со текстот. Не знам поке немам збори. Но ко нама е да е песната правена. Утхите тубав топ. Песната од 1 до 10, 11. И толку видиш во видео, клајте лайк, клајте субскрајб, ако сакате да ја пазваме, пишете ќе сте кнајаки, ајде сеќе се видиме во наредното.